Новинарите и снимателите го дочекаа својот ред за вакцинација. Над 600 медиумски работници ја примија првата доза од вакцината на Спутник В во А1 Арената Борис Трајковски. Први во групата беа вработените во медиумите на возраст над 40 години, но и оние со хронични заболувања. На 12 вакцинални пунктови тука во А1 Арената Борис Трајковски, денеска руската вакцина Спутник ја примија над 600 медиумски работници. Меѓу нив секако најбројни беа новинарите, снимателите и фоторепортерите, кои поради природата на својата работа постојано се излезени на терен и се најизложени на ризик од коронавирусот. Меѓу нив се вакцинираше и екипата на телевизија Алфа. Иницијативата беше на Здружението на новинари на Македонија, од каде велат дека веќе се подготвуваат и списоците за вториот круг, во кој ќе треба да се вакцинираат помладите новинари, но и вработените во техничките служби. Се надеваме во следната фаза, која што ја очекуваме наскоро, да бидат и сите други медиумски работници, а она што е особено значајно е дека сите овие медиумски работници практично беа во допир, близок контакт со вирусот, но има и многу контакти со многу луѓе постојано и мислам дека овој тип на заштита е значаен затоа што ќе биде заштита не само за личното здравје, ќе биде заштита и за останатите луѓе кои што имаат постојани контакти со новинарите. Македонија во моментов ги троши 20.000 дози од вакцините на Спутник В, што ни ги донираше Србија. Надлежните тврдат дека процесот на така наречената масовна имунизација ќе се одвива непречено. И покрај тоа што во земјава сѐ уште не се пристигнати големите количини на вакцини нарачани директно од производителите. Новинарите со апел до граѓаните да се вакцинираат и да го заштитат и своето и колективното здравје. Многу е важно да не престане процесот, односно она што го ветуваат здравствените власти, да стигнат сите вакцини и да има за сите. Практично да овој циклус никако не застане, бидејќи факт е дека можеби и ние како новинари имавме недоверба кон начинот на вакцинирање, кон изборот на вакцини кои стигнуваа, меѓутоа гледаме и денеска дека сепак интересот е голем, апелот е тој да се вакцинираме апсолутно и пред сѐ властите да ги исполнат ветувањата. Вакцини ни се повеќе од потребни, знаејќи колку се изморени докторите, колку ни се капацитетите по ковид центрите, ова е единствениот спас. Камерата на Алфа беше единствената која не доби зелено светло да го снима вакцинирањето на медиумските работници, а PR тимот на министерот за здравство прво не одговори на нашите повици, а потоа и не искара оти не сме се јавиле на време.